Додека на ниво на држава се размислува за олеснување на рестриктивните мерки, во Тетово и Тетовско продолжува растечкиот тренд на ново заразени со ковид-19. Во изминатите 24 часа од вкупно 22 нови случаи во земјава, седум се од Тетово, додека 13 во Гостивар и два во Прилеп. На денешниот состанок на Општинскиот кризен штаб во Тетово беше констатирано дека состојбата не треба да се потценува. Во овој регион регистрирани се три нови кластери, освен досегашните пет. Од ново заразените три лица се од Тетово, три од Боговиње, додека едно од Брвеница. Имаме идентификувано уште три нови кластери, значи три нови места од каде доаѓа заболувањето, додека другите случаеви се дел семејно, пријателски, колегијално поврзани со старите кластери. Од последните резултати, анализата на последните резултати, апсолутно се покажува дека начинот на добивање, значи, на инфекцијата е преку комуникација, што значи со непочитување на овие мерки на одржување на социјална дистанца. Мерките за превенција од ширење на коронавирусот во Тетово ќе се спроведуваат согласно владините препораки. Ние како општински штаб сме за либерализација на мерки, но за граѓаните да бидат построги кон себе, самите себе, за да можеме да имаме намалување на овој број на инфицирани. Инаку, вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 1664. Бројката на оздравени пациенти е 1200, на починати 91, а во моментов бројот на активни случаи изнесува 373.